Синоќ во ресторанот Аледар се одржа манифестацијата избор на спортист за 2017 година, на која присуствуваа голем број спортисти со нивните родители, спортски работници и представници на општината и на медиумите. Комисијата составена од представници на медиумите и спортски работници одлучи за неуспешен спортист за 2017 година да го прогласи Любомир Давидков од карате клубот Кочани, кој во текот на изминатите 12 месеци има освоено голем број трофеи и медали, како на домашен, така и на меѓународен план. Ова е секако големо признание за мене. Доволен сум од постигнатото. 2017 беше неуспешната година во досегашната на моја кариера. Сакам посебно да се заблагодарам на мојата поддршка, односно мојата семејство и мојот тренер, кој беа со мене и кога победував и кога губев. Продолжувам со исто темпо, не застанувам овде и очекувам истите резултати, па и по-добри, со малку повеќе среќа. Тренирам од 6 пати неделно, некојаш поредоле. Самото признание за мене е една голема чест и еден доказ за напорната работа која се вложи оваа година. Се надевам и следната година ќе има доста добри резултати. Напорно вежбаме во карате клубот Партизан од Кочани. Член сум таму веќе 8,5 години. Па скоро секој ден, три пати неделно во клубот и онака тренираме со другари. Да, доста напорно да се тренира борби е стварно напорна работа. Втора во изборот на спортиста Даниела Колева од тенискиот клуб Акватен, трете Стојан Николов, а понатаму следуваат Кристијан Грозданов, Мартина Шахинова и Ѓорги Петров од карате клубот Партизан, Јана Николова од клубот за гимнастички спортови Кочани, Роберто Здравковски, карате клуб Партизан, Душан Павлов Атлетика и Грегори Давков од фудбалскиот клуб Фудбал Старс. За неуспешен тренер комисијата го избра Јорданчо Петров од карате клубот Партизан, а овој спортски клуб е неуспешен за минатата година. Од вкупно предложени 18 млади надежни спортисти, признанијата им беа доделени на 11. Од секој клуб по еден според пријавата и по азбучен ред. Тоа се Ана Георгиева од женскиот фудбалски клуб Кочани, Али Каидов, карате клуб Ипон, Антонио Јоношевик, клубот за гимнастички спортови Кочани, Благој Тасевски, карате клуб Партизан, Благој Нанијев, ракометен клуб Младинец, Марко Коцев, кошаркарски клуб Баскет Дино, Филип Стојанов, џудо клубот Гладиатор, Наталија Веселиновска, карате клуб Кочани, Давид Костов, Фудбал Старс, Јована Звиткова Чаковски клуб Кочани и Ѓорги Соколовски од Планинарското спортско друштво Согово. Признанието најдобар спортски работник годинава му припадна на Драгослав Здравков, кој со години наназад го помага спортот во Кочани.